Замисли дека имаш еден клуч за сѐ. За куќата, автомобилот, сефот и фиокарот. Не сметаш дека тоа би било навистина штетно? Електронската лозинка е клучот на сѐ што поседуваш во дигиталниот свет. Да го отклучиш твојот компјутер, да влезеш во мејлот или на социјалните мрежи. Замисли дека за сѐ ова имаш една лозинка. Сајберкриминалците имаат на располагање илјадници софтвери кои процесираат милиони и милиони опции додека не ја пронајдат твојата лозинка. Милисекунди се потребни за да се пробијат оние најлесни лозинки. Помисли на омилена фраза од песна. Искористи ги првите букви од секој збор. Комбинирај големи и мали букви. Додади омилени бројки и по некој символ. Најсигурна лозинка не постои во ниту еден речник, но мора да сме свесни за опасностите. Не ги запишувај своите лозинки на лист. Менувај ја својата лозинка често. Користи сеф на лозинки со софтвер од доверба и наместо 20, памти една лозинка. Користи двофакторна автентикација. Логирај се со лозинката, но секогаш барај дополнителен код за пристап преку СМС на личниот мобилен телефон. Мисли пред да кликнеш. Мисли пред да споделиш. Заштити се на интернет.